13 годишниот Марко Пејчиновски на 28 август на празникот Голема Богородица ќе плива соло маратон. Охрид Свети Наум, Струга Охрид. Ова исклучително амбициозно, решително, упорно и скромно дете, кој покрај здравствениот проблем ни раскажа за новиот пивачки подвиг за кој се подготува, а го посветува на лицата со ретки болести. После долги и напорни тренинзи, после нервози и психички и физички проблеми, јас ке пливам од Охрид до Свети Наум, до Струга и до Охрид. Тоа се 64 километри, но јас сум подготвен на тоа, јас сум спремен за тоа. Марко има инфаркт на коска на долните екстремитети, болест која му била диагностицирана пред 3 години, но тоа не го спречува секојдневно да тренира во еден хотелски базен и во езерските води, целосно насочен кон остварување на уште еден негов сон. После испривани 1000 километри, ништо не може да ме сопре во намерата, раскажува ова кротко дете кое никогаш предходно немало здравствени проблеми. Откажувањето од спортот за него било неприфатливо, бидејќи од мали нозе растел во спортски дух. Марко Лани во исклучително лоши услови за околу 10 часа го преплива Охридското езеро од Свети Наум до Охрид. Тој е најмладиот пливач која препливал оваа делница, што го сврствува во легендите на пливачкиот спорт. Годинава ќе се обиде да направи подвиг на кој досега никој не се осмелил, но подготвен сум, вели, да се соочам со сите предизвици. Целите во пливањето, вели, си ги поставувал пред себе додека пливал. Тоа е како родено во мене, тука било секогаш. Никогаш да не се откажувате. Ке ви дојди денот, ке ви дојди... Значи, све ке ви дојде поред. Све е дел од судбината. Све е пишано. Не може да се бега од пишаното. Марко пред себе постави сериозно голем предизвик со исклучително хумана цел да го сврти вниманието на јавноста, а пред се на обштествените чинители, кон лицата со ретки болести кои секојдневно бијат маратонски битки и се соочуваат со животно загрозувачки препреки. Марко ќе биде гласот на овие луѓе, кои на 28 август ќе се претвори во крик за поддршка на лицата со ретки болести и подобрување на нивниот статус во обштеството, а пред се на здравствената грижа за нив, вели тимот на Марко.